toga, ovaj, znači je sve zovodilo, staviš mu potreba, pa testiraš, treba bagi znaje. Znači mnogo znaje, ono što zboreš na mlad kadar, ne treba vreme, treba, treba stručan, pak je, kažem, dosta stručan kadar. I tehničari, ama i asistenti, doktoranti, profesori, za da možeš da izvadiš dobri rezultat. E, s ova smena rang, da kažem, na svjetska nauka. A što ова воедна постојава се полни со вода, само се попросто кажувам, има посебни кели и други. Први мораме примероков да го репродуцираме како бил во вистина. Нели ова е изваден, да кажемо, 10 метри. Сите оние технички прописи, бидејќи од техничките прописи, ви кажете, не така ми текнува. Сите во истата услова како што бил на 10 метри. Кој ќе го вратиме во истите услови, тогаш велиме, ај сега, поедноставно кажем, да пуштиме земјотрес, да видиме како почвата би се однесувала на земјотрес, на различен нива на земјотрес. Купено и сега тука и Јулијан има работен, и Кемал, и сега Тони, како помладите, и уште еден помлад колеги имаме Дејан, да кажеме и се уште не може да кажеме, ако знаеме 100%. Се уште учиме, ако доста имаме и заводен, и докторат, и магистратури, и трудови, ама треба време, значи е подобро да се за странци работиме, така да. Не е нешто, да кажеме, science fiction, значи не, меѓутоа да го раководиш и да го изработуваш тестот, тука треба голема рутина знаење.